Така, значи, од сега понатаму почнуваме со теренски акции, односно собери на граѓани по селата. Морам да нагласам дека сега веќе почнуваме како иницијатива. Името на иницијативата веќе граѓаните го знаат, тоа е Стоп за рудникот на смртта и Ловица, спас за Струмичка котлина. По таа иницијатива се Здрава котлина, Еколошко друштво Планетум и Планинарско друштво Еделвајс, кои се веќе активно вклучени со активности, но се разбира има и други физички лица и правни лица кои ни помагаат. Значи, како иницијатива настапуваме во сите теренски акции веќе. Првата активност ни е закажена во недела во 18 часот во селото Иловица, каде што втората веќе во истиот ден во 20 часот во селото Штука, и третата е во понеделник во село Босилово во 20 часот. Сите тие собери се замислени како информирање на граѓаните на селата за штетноста, за влијанието на потенцијалниот рудник во Иловица. Значи, ние сакаме најпрво да ги запознаеме граѓаните, затоа што има многу луѓе кои што викат ајде дојдете кај нас да видиме што всушност, за што всушност станува збор, да си помоабетиме. Така да сакаме помасивно да ги собереме граѓаните, сето тоа ќе се случува на отворено, каде што можеме да собереме повеќе луѓе и да им ги објасниме тие штетни влијанија од рудниците. Јас се надевам дека ќе има голем одзив, затоа што пак ќе нагласам, овие собири, оваа иницијатива е надпартиска и нема никаква друга позадина освен самата свест што се разви кај нас откако ги прочитавме сите тие информации кои се во студиите на инвеститорот за рудникот Иловица. Друго што можем да кажем во врска со активностите е дека веќе како иницијатива поднесовме барање во општина Босилово. Тоа барање сакаме да се сретнеме со советниците на општина Босилово. Барањето е поднесено во минатиот четврток. Имаме неофицијални информации дека ќе не стават на дневен ред, каде што ќе инсистираме и ние, сакаме да бидеме присутни и на советниците да им ги образложиме тие штетни влијанија и од тука натаму да разговараме за постапка на референдум, да распишат постапка за референдум. Денеска го испративме барањето до општина Ново село, утре треба да стигне, па ќе чекаме информации и од таму, тоа е исто барање како и во Босилово. Барањето е исто за средба со советот на општина Ново село. Сакам да ги повикам граѓаните и сите загрижени луѓе и активисти и организации кои што живеат во тие три села кои што ги набројав, да дојдат и да ги слушнат фактите всушност кои што досега не биле прикажани и на јавните презентации кои што знаеме ги организираа по 50-100 луѓе, но и исто така и преку другите медиуми. Значи сакаме да им обрнеме внимание на граѓаните да дојдат и да се запознаат со тоа. Тоа е значи чисто информативни собири се тие, не бараме од никој ништо, само да дојдат и да се запознаат. Јас верувам дека како што увидовме ние некои работи ќе им стане и на граѓаните јасно со тоа што ќе ги запознаеме со тие работи кои што сакаме да им ги кажеме.